Неколку часа обвинители, експерти и политичари дебатираат за предлог законот за јавно обвинителство. Јавната расправа во собранието треба да даде одговор дали е можен компромис меѓу власти и опозицијата за законското решение. Расправата ја следи Михајло Видимлиски, го имаме во живо вестите. Михајло, првиот дел од дебатата ја одбележа мал инцидент во собраниската сала. Да почнеме со тоа, повели. Така е, Борче, и токму во моментот кога државниот јавен обвинител Љубомир Јовески веднаш по обраќањето на министерката за правда Рената Десковска ја зазеде говорницата и почна да ги кажува неговите ставови во однос на оваа драф верзија на законот за јавно обвинителство. Пратениците од ВМРО ДПМН излегоа со транспарент и тоа во собраниската галерија каде што вообичаено седат новинарите, да транспарент на кој што пишуваше господине Јовески до кога ќе го криете писмото со кој притворен на такатица ви даде незаконска наредба. Веднаш тука реагираше и Александар Кирацовски, кој што е начело на Комисијата за политички системи и односи помеѓу заедниците, при што реагираше и собраниското обезбедување, и овој транспарент беше тргнат. Првиот ден, Борче, од ова расправа околу законот, драф верзијата на законот за јавно обвинителство заврши, сега последна свое обраќање имаше обвинителката Фатиме Фетај, која што никогаш беше дел од специјалното јавно обвинителство. Таа рече дека ова законско решение, иако не е идеално, сепак е солидно и треба да се донесе. Имаше забелешка во однос на начинот на избор на државен јавен обвинител, за кој што рече дека треба при постапката за избор на државен јавен обвинител да се вклучи и Европската Унија. Од она што денеска го имавме како обраќање од експерти, универзитетски професори, академици, може да се изведе како еден заклучок дека најголема забелешка имаат токму околу начинот на кој што би се избирал државниот јавен обвинител. Тие сметаа дека тоа не би требало да дојде преку како предлог на политичките партии, туку да се избира државниот јавен обвинител во рамки на Советот за јавните обвинители. Своје обраќање денеска имаше министерката за правда Рената Десковска, која што образложи на што се однесува законот, тврдеше дека законот гарантира независност на обвинителите. Државниот обвинител Љубомир Јовески рече дека текстот ја зацврстува независноста на јавниот обвинители, но и негова забелешка исто така беше дека државниот обвинител не треба да се предлага од страна на партиите, туку да оди изборот негов преку Советот на јавните обвинители. Универзитетската професорка Гордана Селјановска Давкова рече дека треба да се размисли во делот на чување на материјалите кои што ги поседуваше специјалното јавно обвинителство, како и нивното уништување, и исто така побара да се испрати оваа драф верзија на мислење до Венецијанската комисија. Академик Владо Камбовски рече дека иако можат да се направат и подобри одредби во однос на оваа верзија на законот, сепак тоа ќе предвидува и уставни измени. Негов предлог исто така беше и дури и по цена на одлагање на изборите закажани за на 12 април, сепак да се донесе нов закон за јавно обвинителство. И универзитетскиот професор Гордан Калајџиев своје обраќање имаше, при што рече дека треба да се води сметка како ќе се бираат обвинителите и дека тие треба да бидат избрани со интегритет. Во продолжение да слушнеме дел од нивните обраќања. Добро е што во законските решенија изграден е став по предметите од организирани криминал и корупција да постапува основното јавно обвинителство за гонење на организирани криминал и корупција, наместо како што имаше идеи за формирање на две обвинителства. Со тоа нема да има преклопување на надлежностите меѓу двете обвинителства и ќе може поуспешно и поефикасно да се организира работата на ова обвинителство. Сакам да појаснам дека обвинителите од поранешното специјално јавно обвинителство во законот немаат повластен третман, ниту пак се обвинители во обвинителството за гонење организиран криминал. Тие остануваат во обвинителствата каде беа вработени пред изборот на специјални обвинители. Имајќи предвид дека тие работеле на одредени сложени предмети, законот пропишува дека ќе продолжат да работат во овие предмети до нивно завршување. Значи, директно мешање на законот во работата на Советот на јавни обвинители. Имено во рокот 30 дена од влегувањето на сила на овој закон, дека основното јавно обвинителство за неја ќе донесе одлука за зголемување на бројот на јавните обвинители за гонење на... Не може закон тоа да надреди. Тоа е нивна работа врз основа на
Увидот во јавните обвинители, мислам дека ова не е страшно да се коригира. Тој предлог што стигна е работен според најдобрата и научна и стручна совест на луѓето што стојат за текстот на работната верзија на законот. Е, сега тој влегува во воденицата на политичките односи, такви какви што ги знаеме, кои ги дефиниравме и ние и другите, како една тешка ситуација за нашето општество, на партократија, на заробена држава и слично, и слично тоа. И сигурно дека различните политички интереси пројавени по повод овој закон го пренебрегнуваат фактот дека политиката мора да наведне глава пред правото. Не може правото да наведне глава пред политиката. Ден денеска не ми е јасно зошто судбината на СЈО беше врзана апсолутно со името на Кати Сејанова. Ако бидеме искрени, од прв ден знаеме дека Кати Сејанова не беше баш кој знае каков избор. Тоа е исто многу важно да во иднина се води сметка за тоа кандидатите на вакви функции, кои што се тешко контролабилни или за кои што сакаме намерно да обезбедиме некаква самостојност или автономија, како што е председателот на државата, како што е специјален обвинител, републички обвинител, мора да водиме сметка да имаме механизми тие да бидат со интегритет кој што носи гаранции. Борчинеко ставот на опозицијската ВМРО ДПМН во однос на оваа драф верзија на Законот за јавно обвинителство е дека вакво законско решение нема да се поддржи. Денеска лидерот на партијата Христијан Мицкоски порача дека сепак ќе почекаат да заврши јавната расправа околу оваа верзија. Да го слушнеме Мицкоски. Да слушнеме јавната расправа, да видиме што ќе се зборува денеска на таа јавна расправа, да излечеме исто така едно сиже од тоа што е кажано. Ако тоа, еве како експертска јавност, биде преточено во законското решение, во текстот на законското решение за законот за јавното обвинителство, тоа што ние како ВМРО да помене, сето тоа ќе го подржиме и не гледам причина зашто не би го подржале. Но ваков како што е предлогот, ние како ВМРО да помене, овој старонов предлог, ниту имаме намера, ниту па ни паѓа на памет да го подржиме, затоа што не сакаме да подржиме уште една амнестија и аболиција на политичари од минатото. Дебатата околу оваа верзија на Законот за јавно обвинителство продолжува и утре. Дел од невладините организации како Transparency International, Коалицијата Сите за правично судење, поздрави оваа дебата со оглед на тоа што рекоа дека треба да се дискутира за да се донесе најдобро можно решение околу Законот за ново јавно обвинителство. Студио. Михајло, ти благодарам за вклучувањето.